Владата го продолжува и се фали со стариот проект на претходната влада Купи куќа, купи стан под изменети услови. За младите што ќе се решат да купат стан, а имаат до 35 години, субвенцијата за учество ќе изнесува 70%, а каматата се намалува на 4% за цело време на отплата на кредитот, плюс маргината над 6 месечниот еурибор. Тие што ќе изберат субвенционирање на месечна рата, ќе добијат 70% државна помош од износот на ратата во првите 5 години од кредитот, а при тоа каматите се намалуваат на 2,9% во првите 3 години и 3,9% во четвртата и петата година. По примерот во Хрватска, таму успешно се спроведува за секое новородено дете или посвоено дете во периодот на субвенционирањето, додаваме дополнителна субвенција годишна од страна на државата, на пример ако има две деца родени во периодот кога е земен кредитот, ќе има две дополнителни години субвенционирање од страна на државата. Граѓаните ќе можат да аплицираат под новите услови за субвенции кога законските измени ќе се изгласаат во собранието. Истовремено и пратеникот Илија Димовски од ВМРО-ДПМН предлага измени кои предвидуваат државата да ги помага граѓаните 8, а не 5 години, како и да се ограничи висината на каматите за да се заштитат граѓаните. Каматната стапка да изнесува не повеќе од 0,8% поени од основната каматна стапка, наместо моменталните 3,95% за првите 3 години од отплатата на кредитот и не повеќе од 1,3% поени од основната каматна стапка на Народната банка, наместо 4,44% за четвртата, петтата и шестата година од отплатата. Во моментов основната каматна стапка на Народната банка изнесува 2,5% поени. Каматната стапка по завршување на првите 6 години нема да биде повисоко 6-месечен еурибор плюс 5% поени. Државата би субвенционирала 60% од ратата во првите 5 години и 30% од ратата во наредните 3 години. И покрај тоа што од ВМРО-ДПМН ќе побараат цената на станот да може да надмине 900 евра за метар квадратен за да се спречи лажно прикажување на цената на атрактивни локации, Тевдовски останува на овој праг и ограничува големината на становите и куќите на 150 квадрати. За лицата над 35 години што ќе купат куќа преку овој проект, државата ќе субвенционира 80% од учеството и ист процент од месечната рата во период од 5 години. За сега само 8 банки нудат кредити во рамки на овој проект.